почитуван северно-македонски премиер, во разговор во кулуарите опозицијски сегашни, си правиме шала, викаме, подценувањето е многу лошо во политиката, така Груевски го подцени Заев, па изгуби од него, ама викаме, изгледа вие сте единствениот политичар кој што ве преценивме. За жал ве преценивме, бидејќи веќе година и пол вие не можете да сватите елементарно дека тука пратениците прашуваат, а премиерот одговара, а премиерот не прашува. Вие можете таму во партија, во штаб, во влада да ги прашувате, но тука вие сте должни да одговарате. И конечно на оваа Македонија, на оваа наша држава и треба лидер кој има одговори, а не прашање. И толку не можете да сконтате дека ова ви е промашена тема во која заглибувате, како му викавте на Венко, се подлабоко и подлабоко. Значи, вие мене со имот од Бела палата од 8 милиони евра на криминалното здружение кое што ви е под конфискација, ми префрлате за имот од 300.000 евра под хипотека. Да, Левица расте, Левица се развива, Левица има имот, ве поканувам јавно да дојдете да испиеме едно кафе, бидејќи јас сум бил кај вас во вашата Бела палата. Така што не можете вие да дојдете на поле на кое што колку имотни листови имате? Ајде да ги видиме имотни листови. 102 имотни листа на ВМРО ДПМН. 102 имотни лист. Најбогатата партија во Европа и префрла на една партиичка, како викате вие, на една партиичка што земала пари. Па немаме ние, почитувам северно-македонски премиер, вили во Хрватска, на Јадранско приморје да идеме, немаме станови во Виена да си идеме на викенд, немаме фирми во Белград со ангишот заедно да ги делиме тендерите од хидроцентралите, немаме маички од 700 евра, саати од 60.000, толку имаме, еден имот сме стекнале, дојдете да испиеме едно кафе, убаво го средивме, да не се секирате, добре, тоа -2 не го средивме, ама чекаме од вас да ни пуштите пари па да го средиме. Од тука, премиере, пак ќе повторам, на Македонија и треба лидер кој има одговори, а не прашања. Моето прашање беше колку вие искеширавте од оваа агенција Рубикон, дали ќе си поднесете оставка затоа што ја лажевте јавноста за Кочани. Секое прашање за Кочани завршува вака, со ваша бламажа и така и ќе се останете како политичар на статус-квото кој во историјата македонска нема да оствари ниту еден значаен резултат. Немам дополнително прашање, немаше одговор практично.